подновуваме со опрема која што значително го бележи развојот на оваа компанија, да бидеме во тренд со технологијата и со времето, да не заостанеме. Инвестицијата преоѓа веќе на вилјушкари, кои што се од огромно значење за нас. Типот на FMX 10N кој што го гледаме, наменет за регални пласирања на залихите, може да користи во новиот тип на рафтови кои што се предвидуваат, тоа е drive-in. Самата ознака 10N ни бележи дека може да се користи во комори со минусен режим. Зборувам за минус 18 степени. Овој веќе може да оперира и 8 часа без никакви проблеми. Пред се ги сертифицираме, даваме еден вид на дозвола, значи доаѓа институт, инспекционо тело, каде што врши контрола. Иако е нов вилјушкарот, да се мери висината, се мери тежината, дали ја држи на товарот, значи со својата носивост од 2,5 тона на одредена висина и до максимална висина, дали товарот успева да се задржи. Да, веќе постојат картички и пин кодови. Значи, секој кој што е предаден со задолжување на самиот вилјушкар има свој пин код, има своја картичка кој што може само тој да го стартува и да тргне во погон. Стремот на Даути Комерц е секогаш да обезбеди било какви сеопфатни мерки, се што е полезно во однос на работникот да биде пред се задоволен, но и да ги почитува нашите правила.